Ромската заедница во нашето општество се смета за една од заедниците која е дискриминирана и со себе носи низа проблеми за чие решение е потребен поголем труд и напор. За нивна инклузија во општеството, заедницата има повеќе проекти со кои се предвидува решавање на дел од проблемите кои ги имаат. Проектот опфаќа еден холистички пристап во решавањето на проблемите во однос на домувањето. Тоа представува изградбата на овие 47 куќи за ромската заедница кои што живеат во старото нервно одделение. Имаме посебна програма што ќе биде директно насочена за нив, а тоа ќе биде за мерки за оквалификување или преквалификација на ова население. Исто така во делот на инфраструктурата во самиот проект имаме предвидено изградба на водоводна и канализациона мрежа, имаме предвидено детален урбанистички план за Света Недела, кој што е клучно место каде што претежно имаме ромско население. Подршка за ромите во општината има и градоначалникот Иван Јорданов, кој најави проекти со кои животот на ромите во нашиот град ќе се подобри и олесни. Континуирано работиме на подобрување на правата на заедниците, конкретно на правата на ромската заедница во општина Штип. Во периодот кој што следува, сакам да споделам дека работиме на неколку проекти со кои што директно ќе ги подобриме условите во кои што живее ромската популација во општина Штип. Ова беше кажано на манифестацијата организирана од општината Штип по повод 8 април, меѓународниот ден на ромите, кој ќе биде одбележан со караван кој ќе помине и низ други општини во државата. Тоа успеавме на некој начин да промовираме историјата денеска тука, да кажеме на тематска дискусија и она што започнуваме прв ден, прв Штип е градот кој што офаќа караван на многу градови низ Република Северна Македонија што ќе се одржат по текот на манифестацијата на 8 април Светскиот ден на ромите, меѓународен ден на ромите. И тука ја читаме првата декларација, првпат ќе ја читаме декларацијата за 8 април што мрежата за трајни системски решенија донесе. Инаку, според ромската заедница, спроведениот попис и резултатите од него не коинцидираат со реалната состојба, бидејќи потенцираат оттаму во Штип живеат околу 5000 роми, а на пописот кој беше спроведен попишани се само 2700 роми. Поради ова, заедницата попис ќе спроведе дополнително.